Интензивно се работи на создавање услови за отпочнување на изградбата на втората главна водоводна артерија во Штип, позната уште и како Линија 2. Изградбата на овој суштински важен проект за штипјани се очекува да започне уште во текот на овој месец. Очекуваме до крајот на овој месец практично да се започне со активностите за поставување на водоводната линија. Се прецизираат одредени детали помеѓу ТАФ и фирмата изведувач. Се надевам дека истите ќе бидат договорени и прецизирани до крајот на месецот. 3,5 километри изнесува потегот од населбата Македонка, каде што ќе почнува, до крајната точка. Изградбата на Линија 2 конечно и трајно ќе го реши проблемот со обезбедување на квалитетен и континуиран доток на вода за околу 10.000 жители од населбите Пребег, Железничка, Ново Село и Три Чешми, кои сега се соочуваат со проблеми со водоснабдувањето. Често ле, ние почесто се снимуваме вода. Може да се каже неделно поеднашка дека има прекини по цел ден. А шо е проблема, не знаеме. Освен нормално водоснабдување на високите зони на градот, кон оваа линија би требало да се приклучат и жителите од викенд населбата Плуждино, како и објектите од новата индустриска зона која треба да се гради во близина. Сето ова ќе овозможи индустриската зона која што е замисла за развој на градот, да овозможиме таму да се создаваат производствени капацитети, да се отвараат нови работни места, но исто така да се обезбеди чиста вода за пиење за викенд населбата Плуждино и секако растеретување на постоечката главна водоводна мрежа, водоводна линија со изградбата на оваа. Изградбата на Линија 2 е проект вреден 1,2 милиони евра, а парите се обезбедени од одштетата што ТАФ ја плати откако се откажа од изградбата на карго аеродромот во Штип.